беше страшно. Омраза, густа омраза, со нож да ја сечеш. Почна од позади да се кршат стакла, почна да летаат флаши кон нас. Само дзиркав и викав дали ова ќе заврши некогаш. Меѓутоа кога помисли дека ќе заврши, повторно имаше напад. Маса од 30 разулавени маскирани мажи не каменува со цел да не повредат. Врисоци и плачење и страв. Стварно беше страшно. Ден пред почетокот на Pride Weekот добивме информации дека на одредени Facebook профили се повикува на собирање, односно организирање на контрапарада, бидејќи Pride Weekот во тоа време беше сватен дека ќе представува геј парада и дека собирањето треба да се случи пред соборниот храм. Немаше да излезе во јавност да не беше еден новинар од А1 кој што ги следеше луѓето кои што се движеа од соборниот храм кон плоштадот и беше присутен кога таа иста група нападна малолетник. На прашањето како ЛГБТ активистите се справуваат со себе јакнење и со едукација. Но директно со нападите не треба ние да се справуваме. Директно со нападите треба да се справуваат институциите на системот. Треба обвинителство да ги реши предметите, треба полиција да направи добра истрага. Додека се одвиваше настанот во центарот, постојано патрулираа низ целата стара турска чаршија полициски службеници, меѓутоа и покрај таквото присуство на полицијата, центарот беше нападнат. Државниот безбедносен апарат преку своето работење да створи едно чувство на сигурност на граѓаните, односно да обезбеди гаранција дека доколку таков напад, таква инвазија на безбедноста се случи, во тој случај државата ќе ги преземе потребните мерки за да виновниот сторител биде изнесен пред лицето на правдата и соодветно казна се разлага. Во случајот со нападите врз ЛГБТ и Центарот за поддршка тоа не се случи. Следиците за среќа беа моментални, бидејќи ние продолжуваме со тоа што го работиме. Во ниту еден од овие случаи, ниту премиерот на државата, ниту председателот на државата, ниту министерката за внатрешни работи, ниту пак министерот за правда искочија со јасна и недвосмислена осуда за хомофобичното и трансфобичната природа на овој тип на наследство и на овие напади врз ЛГБТ Центарот за поддршка и неговите активности. Во такви услови не може да се замисли дека ЛГБТ активистите ќе живеат и ќе функционираат безбедно. ЛГБТ активистите во Република Македонија секој ден живеат со страв, секој ден се будат со страв и секој ден одат на работа со страв. До кога ќе продолжи тоа зависи само од одговорот на државата на оваквите напади. Другари, тоа е тоа право на живот за кое често ме прашувате кој тоа ни го загрозува. Ова е повторно таа ноќ на малите куриња за која пишуваше другарот Беличанец. Сакам, не. Туку барам одговорните да ги преземат сите мерки за симнување на титулата херој од градите на напаѓачите. Барам правда.